Petar Šandanov е роден на 4. јули 1895 година во Охрид, во сиромашно рибарско семејство, од таткото Димо и мајката Фанка. По завршување на трикласното училиште во својот роден град, во 1909 година, се запишал во Битолската гимназија. Беше многу приврзан кај Охрид тој. Многу приврзан, особено детските му спомени. Тој испитваше многу силни чувства кај Охрид. Тој многу пати казваше: „Моето възпитание е възпитанието на Охридската улица“. Во пролета 1912 година бил примен за член на Македонската револуционерна организација и назначен да го раководи револуционерниот ученички кружок на гимназијата. Петар Шанданов е еден, така да се каже, од ретките некористолюбиви и чесни револуционери, кои целата мотивација на неговиот ангажман во Македонското револуционерно движење, во кое го има заложено комплетно својот живот и својата судбина, покажал дека главниот мотив на неговото ангажирање се народните интереси, без притоа да ги стави во калкулација некои свои интереси лични, поврзани со удобство или со сигурен комотен живот. Во септември 1913 година учествувал во Охридско-албанското востание, кога се запознал со Петар Чаулев и Павел Христов. Заради учеството во востанието, бил затворен од српските власти во Охрид и во Битола и осуден на 5 години затвор, но веднаш помилуван по објавената амнестија на македонските граѓани. Во 1914 година, за да го одбегне регрутирањето во српската војска, Шанданов избегал во Албанија, а оттаму во Софија, Бугарија. Во Првата светска војна учествувал во 11-тата македонска дивизија, во 5-тиот македонски полк, како командир на чета. По завршувањето на војната, останал во бугарската армија и служел се до 1921 година, кога се запишал на правниот факултет во Софија, каде стапил во директни контакти со раководството на ВМРО. Во пролетта 1922 година, со решение на Тодор Александров, заминал за Вардарска Македонија со задача да раководи со Битолскиот револуционерен округ. И од тогаш, речиси секоја година, заминувал со својата чета за Македонија, преку Италија и Албанија. За своите војни мисии во Битолско, Шанданов бил мошне почитуван во организацијата. За време на неговите престои во Софија, се движел во кругот на раководството на ВМРО, залагајки се за обединување на македонските емигрантски и револуционерни организации и осудувајки ги притоа убиствата во редовите на расцепканите струи во ВМРО. Петар Шанданов бил во постојан контакт со Александров, а по убиството раководел со акцијата за ликвидирање на неговите интелектуални убици во горно-џумајските настани во септември 1924 година. По убиството на Тодор Александров, Иван Михајлов не се наложи само како заменик на Александров, туку сака самиот да го преземе раководството на организацијата, плашејки се од долгогодишното искуство и од тој револуционерен набој на Петар Шанданов, плашејки се разбира, самиот тој да влезе во раководството на организацијата. Тој го предложи како резервен член на организацијата и се разбира, незадоволен од ваквиот негов однос, и според архивската документација, односно од неговата преписка и од неговата комуникација со Иван Михајлов, тој на некој начин му дава дознаење дека целта негова не е да биде во раководството на организацијата. Целта негова е да и служи на самата организација, како што вели во едно од писмата: „Јас ке продолжам да и служам на организацијата и како обичен војник“. Баштар беше многу интелигентен човек и многу образован и уште со многу и голям авторитет, така во смисла за тези публицистични среди, сред писателските среди во Българија, говоря од българска страна, нали разбирате. Докато Иван Михайлов нямаше тези връзки, възможно, така в смисъл, той си имаше някакви там на Вълков, на Цанков, тези, които бяха, нали, под Цанковото правителство, но така като обществени, нали, като публична личност, не е било.
И за мен имаше някакво съперничество и някаква ревност от негова страна, да ми, баща ми да не го измести. Нали? От това е някаква лична такава омраза, лична. Защото баща ми не му се подчинява. И... Во 1928 година се заостри левнатрешните конфликти во редовите на ВМРО, особено меѓу двајцата членови на Централниот комитет на ВМРО, Иван Михајлов и Александар Протогеров, околу изборот на новиот Централен комитет на престојниот конгрес. Во прегрупирање во самото раководство на организацијата, на страната на Протогеров, покрај членот на Централниот комитет на ВМРО, Ѓорги Поп Христов, застанал и Петар Шанданов, како резервен член на Централниот комитет, кој отворено го критикувал начинот на раководењето на организацијата и методот на оружените акции, а особено начинот на избор на новиот Централен комитет на ВМРО, на престојниот 7-ми конгрес на ВМРО. Иван Михајлов бил, односно, нетрпеливостта се однесувала и на други односи во самата организација, во смисла што Иван Михајлов на своја рака преземал многобројни акции, не само во теренот на Варварска Македонија, без знање на Александар Протогеров, туку преземал и известни терористички чинови акции против одделни македонски революционери и други истакнати левоориентирани македонски дејци, без знање на Александар Протогеров. Значи, сите тие околности, сите тие внатрешни недоразбирања се одразило на тоа што постепено Иван Михајлов сакал да го далечи самиот Александар Протогеров од организацијата, а при тоа припишувајќи му дека тој бил еден од интелектуалните организатори, односно убијци на Тодор Александров. Во таа смисла, Протогеров нужно бил мета на Ванчо Михајлов. Втората причина е длабоко лична. Личниот пристап во македонското дело на Ванчо Михајлов е предоминантна карактеристика. Тој го чувствувал Протогеров како конкурент. Протогеров е стар револуционер. Спаѓа во луѓето на кого не му недостасува храброст. Например, тој на стари години го врве истиот пат преку Италија, Албанија, во Македонија, влегува многу често во Македонија. Ванчо Михајлов никогаш не влегол во Македонија. Тој со пушка и со четничка одело само се слика на територијата на Бугарија, на бугарската држава, за реклама на сите они што не го познават. Значи, сето ова придонало таа нивна нетрпеливост да се зголеми, уште повеќе пред одржувањето на 7-миот конгрес на организацијата, каде што Иван Михајлов настојувал преку своите делегати, односно самиот да ги избира делегатите, и кои што на некој начин се продолжат да ја споредуваат неговата политика. Исто така, тој се опрузил од млади кадри на организацијата, кои што исто така се обидел преку нив да го истисне влијанието ни на Александар Протогеров. Во таа смисла, Протогеров прави обид да направи компромис меѓу едната и другата групација, да се почитуваат колку што е можно прописите и да се излезе во пресрет на помладите кадри, значи на Ванчо Михајлов. Меѓутоа, тој не е доволно прифатлив и во еден момент Ванчо Михајлов се решава да го ликвидира, правејќи едно сценарио според кој е директен виновник и конспиратор за убиството на Тодор Александров е токму тој, Протогеров. И во таа смисла има објавено една книга, која нема заземено место во историографијата. Конфликтот во редовите на раководството на ВМРО кулминирал со убиството на Александар Протогеров на 7 јули 1928 година, по наредба на Иван Михајлов, при што настанал расцеп во раководството на ВМРО. Веднаш по убиството на Протогеров, со комунике, остро реагирале Ѓорги Поп Христов, како член на Централниот комитет на ВМРО, и Петар Шанданов, како резервен член на Централниот комитет на ВМРО, во кое го осудили убиството на Протогеров, спротивно статутот на ВМРО, и го обвинили Иван Михајлов, дека со сторениот престап се ставил надвор од законите на ВМРО. Исто така, во името на Централниот комитет на ВМРО, Петар Шанданов и Ѓорги Поп Христов
упатиле отворено писмо до македонската емиграција и обштествената јавност во Бугарија, во кој изјавиле дека во услови на законска самоотбрана, во иднина нема да ги пречекуваат со скрстени раце убиствата што им се подготвуваат од страна на Иван Михајлов, отфрлувајќи истовремено одговорноста за последиците од безумијата на Иван Михајлов. Тоа истовремено беше и најава на меѓусебните убиства во редовите на ВМРО, при што Шанданов бил присилен да премине во илегалност. И започват братоубиствените војни тука, както се говори и София, и въобще и страната, но вече София. Хората се страхували, обикновените граждани, говоря на София, са се страхували да замръкват по улиците, защото не знаят откъде ще дойдат куршумите и кого ще убият. То е било действително братоубийствена война. По повод убийството на Протогеров, Шанданов и Георги Поп Христов упатиле повик до своите истомисленици во организацијата со зборовите. Куршумите кои го прострелаа телото на Александар Протогеров, истовремено ја прострелаа измачената снага на цела Македонија. Тие го прострелаа моралот и дисциплината во организацијата. Ги прострелаа интересите на Македонија и на незиното почитувано име. Повикот го завршиле со вербата. Македонскиот народ и во иднина ќе продолжи да и служи само на Македонија, а не на личности. На Ванчо Михајлов му се спротивствуваат многу одважни личности, како, например, Баждаров. Во еден момент Ванчо Михајлов вика, моето тригодишно искуство покажува дека нема потреба за гранично представништво. А ој му се исправува, Баждаров, и му вели, а моето 30-годишно искуство во ВМРО укажува дека ти си надвор од сите норми на организацијата и дека организацијата можела да обстане само почитувајќи ги решенијата, одлуките и нормите. Тоа придонело привезениците, односно оние луѓе кои што биле близки на Александар Протогеров, а пред се синовите на заграничното представниство на организацијата, пред се на Георги Баждаров, на Наум Томалевски, на Кирил Прличев и се разбира и на поголем број на војводи, од постарите војводи, како што бил и Петар Шанданов, како што бил и Мишо Скартов, како што бил и Пецо Трајков и други војводи, кои што тогаш се разбира тогаш незадоволни од амбициите на младиот лидер на организацијата Иван Михајлов, се определиле на струјата на Александар Протогеров и тогаш била формирана организацијата под името на Протогеровицешка ВМРО, која што била единствена, може да се каже, струја на организацијата која што му се спротивставила на терористичките и вооружените активности на Иван Михајлов и се разбира со своето учество, со своите луѓе, со своето вооружување, му се спротивставила не само на Иван Михајлов, дури и на самата бугарска влада, која што исто така го поддржувала Иван Михајлов во своите акции кон оваа протогеровицешка ВМРО. Како лидер на новата група на ВМРО, Петар Шанданов најостро ја осудил политиката што ја водела бугарската влада во давањето поддршка на Иван Михајлов, нарекувајќи ја трагедија во редовите на ВМРО, изјавувајќи дека незината државна политика кон македонското прашање никогаш не поаѓала од интересите на самото население во Македонија, ниту пак од интересите на една широка национална политика. На првото заседание на раководството на ВМРО Протогеровистичка на 9 јули 1928 година, само два дена по убиството на Протогеров, кога се поставило прашањето дека на местото на убиениот Протогеров во Централниот комитет треба да дојде првиот резервен член, во случајот Шанданов, тој изјавил. Прашањето за победа или пораз не може да се поставува на еден револуционер. Не сум имал желба да бидам во Централниот комитет. Тоа сум го изјавувал неколку пати. Нема да бегам од мојот долг и не ме интересира дали ќе умрам. Дезертерството од должноста е морално прострелување. Прифаќам и нема да скршнам од својот долг. Чувствувајќи ја таа врска меѓу владата и Ванчо Михајлов, практично Шанданов се решава да преземи битка со еден фаворизиран противник во таа смисла.
Меѓутоа, неговата покажана храброст, неговата чест, бескорисност, така да се каже, и преданост на делото, го одважува да ја преземи улогата и кога е избран за председател на Централниот комитет на протогеровистичката ВМРО, која што се смета од страна, од нивна страна, како носител на старите, изворните принципи за македонското дело, тој укажува дека практично како револуционер кој ја превзема таа задача, не може да гарантира дали ќе излезе како победник или како жртва, зашто и днината ќе покажи, меѓутоа, она што го гарантира е дека нема да отстапи од својата револуционерна задача до крај и дека ќе остане во, во делото независно од неговите жртви. Во таа смисла тој и укажува во едно писмо до Герджиков дека таа раскрсница е раскрсница и за македонштината, и за македонското прашање и слично, но го превзема самиот ризик. Само еден месец по убиството на Протогеров, Шанданов и Мишо Шкартов во писмото до Михел Герджиков од август 1928 година резигнирано ке констатираат: македонското дело и македонштината воопшто се на крстопат. Крајот никој не може да го предвиди. Јас и Мишо веќе сме нелегални и не знаеме каде ќе не одведе судбината. И се бира там на едно него, Пецо Трајков и Крстан Поп Тодоров, се в квартирата на бащата на Крстан Поп Тодоров. И им казват, че има една книга на немски език, която пише за тях. И там един от техните приближени отива и я взима тази книга. А тя се оказва адска машина. Нали? И когато я слагат на масата и я отварят, и тя избухва. Но тя имала действие, както казва баща ми, по дължината на книгата. По дължината на книгата са били Пецо Трайков и Крстан Поп Тодоров. Баща ми казва, аз бех зад корицата и затова може би най-малко пострадах. Фактически вика не най-малко, но най-малко фатално. Предизвикан од секојдневните закани и напаѓања од страна на терористите на Михеловистичката ВМРО, Шандано во едно писмо од јули 1928 година до своите членови на задграничното представништво им напишал дека тој и Ѓорги Поп Христов не можели понатаму да чекаат и да бидат испоубивани како кучиња на софиските улици без да реагираат. Не можеме и понатаму да чекаме и да бидеме избивани како кучиња на софиските улици без да реагираме. Не ми прилега да умрам како куче на софиските улици. А во следното писмо до истите членови на задграничното представништво им напишал: ние сме решени да се биеме и да умреме. Кој ќе победи, и днината ќе покаже. Моментот е судбоносен. Историска вистина е дека против силата само со сила се реагира во таков случај. Гледачи ја ваквата улога на Петар Шанданов, како бесстрашен, како единствено кој што тој со убиста им одговара на припадниците на Михеловистичката ВМРО, тој станал не само почитуван во самата организација, сметајќи го како бесстрашен и активен револуционер, туку и кај целата македонска емиграција, кај бугарската општествена јавност, па дури и кај странските амбасадори кои што тогаш биле во Бугарија. Тука ќе го истинам примерот на англискиот, на британскиот амбасадор Ватерло, кој што пред заминувањето на својата должност од Бугарија, на бугарскиот патриарх Стефан му се исповедал, велеќи му: пред да ја напуштам Бугарија, сакам да го видам тоа јуначиште Шанданов, да го прегарнам, бидејќи тој единствено кој што се спротистави против ударите на припадниците на Михеловистичката ВМРО и
против кого бугарската власт беше немоќна да му се спротистави. Од 1929 година Шанданов, Ѓорги Попхристов, Петар Трајков и други членови на ВМРО Протогеровистичка речиси секоја година влегувале во Вардарска Македонија, од Италија преку Албанија. Со продолжувањето на нивната вооружена дејност во Битолскиот и во Охридскиот регион, тие сакале да им дадат дознаење на Михеловистичката ВМРО и на Македонскиот национален комитет, а особено на македонската емиграција во Бугарија, дека местото на раководството на ВМРО е во Македонија, меѓу народните маси, а не во Бугарија и во Пиринска Македонија. За Ѓорги Попхристов и за мене е поставено следното прашање. Или ќе создадеме единствено македонско тело во името на новосоздадените услови, или ќе се откажеме за да не го носиме срамот на сето она што би се вршело во иднина за сметка на Македонија. Во февруари 1930 година, Шанданов и Ѓорги Попхристов, од името на Централниот комитет на ВМРО Протогеровистичка, излегле со декларација до македонските емигрантски кругови во Бугарија за состојбите во македонското ослободително движење. Укажувајќи дека за ВМРО, македонското прашање е прашање на целото население во Македонија, тие во декларацијата истакнале дека ВМРО во својата борба бара поддршка од прогресивните обштествени сили на балканските држави и пошироко, без да ја жртвува својата самостојност, и дека ВМРО настојува да се постигне единство во македонското движење со обединување на сите револуционерни македонски сили врз началото «Сите македонци во еден фронт». Во декември 1930 година, зад граничното представништво и Централниот комитет на ВМРО Протогеровистичка, упатиле отворено писмо до сите весници во Бугарија, во кое меѓу другото изјавиле: ВМРО е само во Македонија, таа се бори и страда, се бори против непријателите, поробувачите, се бори за правда и слобода, за народност и човештина. Тајна и конспиративна е незината борба во Македонија, зашто никаква културна, никаква легална борба не се дозволува таму, при угнетувачкиот режим на христијанските завојувачи, полоши и од предходните турски. Во своето политичко дејствување, Протогеровистичката ВМРО, пред се, лидерот Петар Шанданов, со цел да се спротистави на контраударите на убиствата на Михеловичката ВМРО, тој беше принуден да се поврзе, односно да отвори соработка и надвор од струите на организацијата, односно се поврзе со ВМРО Обединета, со Бугарската комунистичка партија, како и со демократско-граѓанските партии на Бугарија. И во тие негови разговори, тој повеќе пати патувал низ Европа, каде што се сретнувал со лидерите на сите овие организации и партии, пред се да се постигне една заемна соработка на организациите против десувањето на Иван Михајлов во Бугарија и против бугарската влада, со тоа што Шанданов отворено им дал на знаење дека тој и целата организација како национал револуционери, тие не можат да се слеат во едно комунистичко движење, значи во комунистичка партија, и при тоа нагласувајќи дека сливањето на неговата организација на Протогеровистичката ВМРО е спротивна на целите на самата организација. За впечатоците од контактите и разговорите што ги имал со членовите на Бугарската комунистичка партија за заедничка соработка, Шанданов во своите спомени запишал: «Никогаш не можевме да се разбереме околу ставот дека ние како национал револуционери треба да си останеме независни, а само во борбата против Иван Михајлов и владите заемно да си помагаме. Тие секогаш настојуваа на своето, дека ние треба да влеземе во комунистичката партија. Според мене, тоа е едно многу погрешно становиште, врз кое долго дискутиравме во Берлин со Ѓорги Димитров». Петар Шанданов смета дека ВМРО мора да остане исклучиво на национално-револуционерен план, може да соработува со ВМРО Обединета и со комунистичките партии, на пример меѓу двете војни, но само по две прашања, и тоа во борбата против владите и Михеловистичката организација.
Во јули 1931 година во Софија се одржал првиот и последен конгрес на ВМРО Протогеровистичка. Во Централниот комитет били избрани Петар Шанданов, Петар Трајков и Крстан Поптодоров. Во конгресните резолуции била објавена новата политичка ориентација на организацијата во однос на обединувањето на распарчена Македонија во една цела самоуправна политичка единица и сојузување на Македонија со балканските народи во самостојна политичка единица. Својата програмска платформа кон решавањето на македонското прашање, Шанданов, како лидер на Протогеровистичка ВМРО, најпрво се залагал за создавање на посебна македонска држава, односно посебна федеративна единица на Балканот. Заради формирање поширока коалиција за поефикасност против ставување на Михеловистичката ВМРО и за изнаоѓање средства за борба против незините терористи, Петар Шанданов во почетокот на 1931 година во Париз се сретнал со раководството на Бугарскиот земјоделски народен сојуз, Коста Тодоров, доктор Георги Димитров Гемето и Александар Обов, кои работеле во емиграција. Дозволува согласно времето во кое тој зрел политичар или стасан, така да се каже, да се искажува во политичката сцена, Македонија како политичка единица да биде членка на некоја поширока федерација. Во неговото време, особено по 1929-30 година, особено во 30-тите години, настапува една голема дискусија околу југословенската држава, која што е унитарна монархистичка, во која што се случија тешки судирања на линија со Степан Радич, кој е убиен во парламентот со Хрватите. Значи, каде што се распаѓа она идеја, која што настојува да ја демократизира, односно се распаѓа онаа структура и приверзаниците кон владата, како Стојан Прибичевиќ, например, кој што е за федерализација на Југославија, за да се смират националните движења, незадоволни од обезличувањето во Кралството Југославија, како што е македонското движење, албанското движење, особено како што е хрватското движење, кое што е историски свесно за една посебност и за една долга државничка традиција. На тој начин и Шанданов се вклучува практично во таа линија, сметајќи дека за Македонија би било многу стрехно решението, доколку една Југословенска федерација е вклучи и Бугарија како членка, но и Македонија како посебна членка равноправна, што значи дека станува збор за една Јужнословенска федерација на тој начин, каде што Југославија би била Пиемонт. Меѓутоа, Југославија не тргна во тој правец и немаше капацитето на да се федерализира поради српскиот монархизам, практично империализам на Балканот, што беше. Што значи дека таа идеја Шанданов ја варира меѓу своите другари, ја сопштува јавно и отворено, а исто така и во средбите кои што ги барат и сакат да оствара со него средби разузнавачките и политичките војните структури на тогашна Југославија. Во втората половина на истата година и со истата цел, Шанданов и Мишо Шкартов остварили средба во Братислава и во Виена со Танасије Динич, представник на Југословенското војно разузнавање, одговорен за Бугарија и ВМРО. Контактите и врските што ги имало раководството на ВМРО Протогеровистичка со представниците на федералистичкото крило на ВМРО Обединета, со доктор Филип Атанасов и Слави Иванов, а особено со југословенските разузнавачки служби, биле со цел создавање на федеративна Југославија, во која ќе се вклучи и Бугарија. Покрај тоа на средбите со југословенските војни служби, бил постигнат договор за финансирање на Протогеровистичката ВМРО со цел да ја продолжи борбата со Иван Михајлов. Заради учеството во македонското ослободително движење и во активностите на македонската емиграција во Бугарија, како и заради контактите што ги одржувал со бугарските опозицијски партии и групи, како и со представници на американските, англиските и југословенските, односно македонските разузнавачки служби, Петар Шанданов од 1934 до 1954 година бил 7 пати осудуван, затворен, интерниран и испраќан во концентрацијски логори од бугарските власти, во кои поминал околу 10 години. Во 1936 година Шанданов бил сведок во познатиот процес на ВМРО Обединета во Софија и благодарејќи на неговите сведочења, обвинетите членови на ВМРО Обединета биле осудени на многу помали казни од оние кои се предвидувале во Законот за заштита на државата.
гласно и јавно на судскиот процес во Софија изјавил дека не само неговата организација, туку и целта на македонската рационална организација биле за оспособување на Македонија во една самоуправна политичка единица, обединета во незините географски и економски граници во рамките на Балканска федерација и тука подлекувачи пресе како рамноправен член во таа федерација. Кон крајот на 1940-та и почетокот на 1941 година, Петар Шанданов во својство на лидер на ВМРО Протогероистичка остварил контакти со Американската разузнавачка служба, која била заинтересирана за формирање заеднички фронт со опозицијските политички партии и групи, со задача да водат борба против бугарската влада и да не дозволи Бугарија да се ориентира и да склучи пакт со Германија и да се зачува Бугарија од болшевизација. За реализација на добиената задача, раководството на протогеровистичката ВМРО добила парични средства и разни субверзивни материјали за извршување терористички и саботажни акции. Во февруари 1941 година, Петар Шанданов бил уапсен и испратен во логорот Гонда Вода, каде одбил да ја потпише напишаната декларација дека го одобрува присоединувањето на Македонија кон Бугарија. Во мај 1941 година, тој заедно со Петар Трајков, како поранешни македонски револуционери, потпишале декларација во логорот Гонда Вода, во која меѓу другото изјавиле: «За остварување на нашите национални идеали, не еднаш сме го ризикувале нашиот живот по македонските полиња и гори. Може би уште се зачувани трагите од нашата крв и пот». Во предвечеријето на Втората светска војна, Петар Шанданов се приклучил во редовите на антифашистичкиот фронт во Бугарија. Во 1941 година ја прифатил програмата на Отечествениот фронт на Бугарската комунистичка партија, а во 1943 година се вклучил во движењето на отпорот и работел заедно со Добри Трпешев и Бојан Българјанов. Во август 1943 година заминал за Охрид со намера да влезе во врска со македонските партизани и да остане кај нив, но неговата желба не се остварила. Шанданов како стар македонски револуционер се обидел да се приклучи кон македонското народно ослободително движење, но од непознати причини не успел да влезе во македонските партизански одреди во Вардарскиот дел на Македонија. Но Шанданов веќе со самото започнување на Втората светска војна станал антифашистички определен и се поврзал со тие политички сили во Бугарија кои што имале за цел да се борат против фашизмот и против новонастанатата состојба. По 9 септември 1944 година и ослободувањето на Македонија, кога повторно се активирале македонските емигрантски друштва во Бугарија, Петар Шанданов бил избран за председател на привременото представништво на македонските друштва во Софија со специјална задача да се грижи за снабдувањето на бригадата Гоце Делчев со војни и прехранбени резерви. Тој навистина поминал бројни етапи во својот револуционерен живот за да го почувствува моментот што всушност ќе се случува со Македонија и на која страна треба сега да отиде македонското народно ослободително движење. Неговото учество во антифашистичкото и ослободителното движење било крунисано со назначување за делегат на второто заседание на АСНО, што значи дека народно ослободителното движење од Вардарскиот дел на Македонија ги познавало состојбите со македонското револуционерно движење во Пиринска Македонија и со македонската емиграција во Бугарија. И неслучајно Петар Шанданов бил делегиран во АСНОМ. Во текот на НОБ соработува со и е наклонет кон левите сили, ја поддржува војната во Македонија, револуцијата за создавање македонска држава, е одушевен од таа нова, така да се каже, појава на македонска државност во рамките на Југословенската федерација како Народна република Македонија. Доаѓа во Македонија и смета дека Народна република Македонија може да биде пиемонт во обединувањето на другите делови на Македонија, всушност она што на заседанието на АСНОМ е една од декларациите, дека македонскиот народ има право за
обединување на деловите кои што се распокинати од негова како територија или етничко или национално тело. По заседанието, Шанданов бил ополномоштен за разрешување одделни стопански прашања со бугарската влада и за представник на Македонија во Југословенската трговска мисија во Софија. Тоа е еден вид признание на неговиот долг револуционерен стаж што го имал во македонското револуционерно движење и неговите цели за и идеали за создавање на независна македонска држава во низините етногеографски граници. Не наидувајки на разбирање кај македонското партиско раководство, а особено во средбите со Лазар Кулишевски, Шанданов бил целосно разочаран од она што се случувало во Македонија и од македонското раководство, и за секогаш се вратил во Софија. Ваквата своја постапка тој подоцна ја оправдувал со изјавата дека новите управници во Македонија, начело со Кулишевски, биле поголеми Срби од Србите. Петар Шанданов и припаѓал на онаа генерација македонски револуционери која што била поблиску до илинденските идеали за создавање на македонска држава. Лазар Кулишевски и групата на македонски идејци, воено-политички идејци, припаѓала на новата генерација на македонски воено-политички идејци, која што поинаку гледала на решување на македонското прашање. Од друга страна, Кулишевски за целиот период на Втората светска војна се наоѓал во заточение во Бугарија, во воен логор. Тој не ги познавал состојбите на теренот, иако формално правно постојано бил на хартија член во воено-партиските тела на Народно-ослободителното движење. Затоа не е за изненадување што Петар Шанданов не можел да се сложи со идеите на Лазар Кулишевски за градењето на едната македонска држава. Кулишевски и неговата генерација сметале дека создавањето на Народна република Македонија и некоја Балканска федерација е врвот, кулминацијата за решавањето на македонското прашање. Меѓутоа, во исто време се разочарува од политиката на тогашното раководство, оценувајќи дека во личноста на Кулишевски македонската власт се однесува исто како и да е српска власт, дека е под силно влијание на практично на српската доминација и дека таа се гледа независно од федеративниот карактер на заедницата. И третата работа која што може би треба да се спомене е дека иако Шанданов во овој временски период бил пролевичарски ориентиран, сепак левичарството на Шанданов и комунистичката идеологија на Лазар Кулишевски и дел од македонските војно-политички раководители биле сосема два поинакви концепта во поглед на решавањето на македонското прашање. Лазар Кулишевски е лежал во български затвор. Тој баща ми така си обясняваше, психологически, и многу мразише българите. Тој е бил ужасен българомразец и многу почва да провежда една многу солидна српска политика. Македонското прашање тука било второстепено. Дури дел од македонскиот револуционерен кадар првим барал да се присоедини Пиринскиот дел на Македонија кон Народна република Македонија, а потоа да се создаде таа Југословенско-Бугарска федерација. Тито и Димитров сметале дека, особено Тито, дека тоа требало да се случи обратно. Првим да се создаде таа федерација, а потоа да се решава и да се озваничи, да се верификува присоединувањето на Пиринска Македонија кон тогашна Народна република Македонија. Значи, тука имаме различни гледишта, различни концепти, така што, за жал, таа културна автономија која што македонците ја добија во Пиринскиот дел на Македонија била прекратена во 1948 година со резолуцијата на Информбирото и бил спречен, може би, последниот обид за интегрално решавање на македонското прашање, затоа што се чекал и исходот од граѓанската војна во Грција. Македонците во Егејскиот дел на Македонија биле на страната на левичарската демократска армија на Грција. При евентуален успех на ДАК и нејзина победа во граѓанската војна во Грција, може би полесно би се остварило создавањето на една поширока Балканска федерација, а со тоа интегрално решавање на македонското прашање. Но 1948 година била пресвртна во тие настани. Се разбира, таа идеја не била прифатена од бугарските политичари, пресе и од првенците на македонската имиграција тогаш во Бугарија,
се разбира тука од Христо Каладжиев и другите, кои што се разбира под притисок на Бугарската комунистичка партија, ја отфрлиле ова. Во прво време тие ја прифатиле ова идеја, ова идеја траела до информирото до 1948 година, меѓутоа, после информирото, се разбира и по настаните што се одбивале, ова идеја била отфрлена не само од Бугарската комунистичка партија, туку и од македонските активисти тогаш во највисоките раководни структури на македонската емиграција во Софија. Додека Петар Шанданов и другите македонски револуционерни дејци кои што ги преживеале тие настани по Втората светска војна од типот на Алексо Мартулков, Крсто Гермов, Шакир и некои други стари револуционери, барале интегрално решавање на македонското прашање. Нив не ги интересирало во каква државна форма Македонија би влегла, во каков сојуз со другите балкански држави. Тоа било второстепено за нив. Најважно било Македонија во нејзините етногеографски граници како што тие ги познавале, првин да се конституира како држава, а потоа да се размислува за тоа какви сојузи ќе се формираат. Дали тоа ќе биде конфедерација, дали ќе биде федерација, дали само ќе биде некаква југословенско-бугарска федерација со конститутивен дел Македонија или некакви други државни форми. Од тука произлегувале тие несогласувања. Имало и други, но ова е фактички принципиелното несогласување. Тука се судирале копјата околу нивните гледишта за решавањето на македонското прашање. Тука секако било прашањето и за јазикот, за тоа како македонската емиграција во Бугарија ќе се вклучи во изградбата на македонската држава. Знаете, на бројната македонска емиграција, која што долги години учествувала во револуционерните борби за ослободување на Македонија, со недоверба се гледало на македонското воено-партиско раководство и на југословенскиот државен врв. Југославија со недоверба гледала кон овие македонци, затоа што сметала дека тие може би се во наводници пробугарски ориентирани, дека поинаку гледаат на Македонија, на македонскиот јазик. Поинаку се гледало и на македонската историја на револуционерните борби за ослободување на Македонија. И по Втората светска војна, од октомври 1946 до ноември 1950 година, Петар Шанданов бил повторно апсен, затворан и сослушуван од новата бугарска комунистичка власт. Се разбира, тој беше на мета на бугарските власти, кои што може да се смета од 1934-та, 5-та, натаму 6-та, па до 40-та година, па и по војната, тој беше постојано следен, сослушуван, затворан, па и исто така и депортиран во логори, бидејќи тој не престана ни сетото тоа своје дејствување да се бори, да се залага за обединување на Македонија во една потребна политичка единица, за ослободување на Македонија, за решавањето на македонското прашање во рамките на Балканската федерација. И се разбира, сето тоа им будеше очи на бугарските власти, бидејќи во него гледа еден голем непријател за бугарската власт, за бугарската влада, со тоа што тој постојано, како што реков, се залагаше за самостојна и обединета Македонија. Многу сме страдали, особено когато тој беше во Белене, защото беха многу тешки години за нас. И материални, и морални. Брат ми беше помалак од мене и тој не ги изживја толкова тешко, но аз в гимназијата имам големи проблеми, когато знаеха, че баща ми е в Белене. Една вечер звъни един старец, който аз го помислих, че е някакъв просек, нали, защото беше с някакъв чувал на рамо и пита за майка ми. И аз казвам, че я нямаше, бех само в къщи. И той напира да влезне така, аз обаче съм застанал на вратата и не го пускам, защото го гледам, че е просек. И той ме пита, а къде е госпожа Шанданова? Викам, ми няма, тя е на събрание беше същата вечер, някаква там квартално. Той казва, вие какъв и сте на нея? Аз казвам, аз съм и сина.
Той каза ми, аз съм баща ти. Не се познахме. Нито той не може да ме познае, нали, защото не ме е виждал толкова години. И аз поне се беше много променил, също не можах да го позная. И не го пускам да влезе в къщи. Чакат ми каза, че е баща ми, нали, му викам влизай. Нали, и така нататък. Бехме много радостни, така, поне се върна в къщи. Много време не го знаехме, той беше изчезнал. Нали, защото е бил непрекъснато следствен в подземията на държавна сигурност. Майка ми беше една мъченица, героиня. Тя за една минута не се отказва от баща ми. Всичко преживя. Тя беше завършила музикална академия, моята майка беше пианистка. Но когато баща ми го арестуваха, тя плетеше денонощно на чужди хора. За да не изхрани, защото няма никой. Верно, че имахме голяма подкрепа от нейната сестра, от моята леля, от баба ми, от дядо ми. Подкрепиха ни хората, действително, но тя плетеше ден и нощ. За да ни храни две деца. И така, една много голяма любов се има и баща. Дали ви казвам, 7 години го е чакала. Той в нелегалност. Тя го чака. Била е много хубава, много семейство, всичко. Това е. Тя е живяла. И когато почина, тя се обърна към мен и ми каза, моя живот може да е бил много тежък, но аз съм живяла с личност. По неколкомесечен престой во затвор и со слушување од полициските следници, со образложение дека не вршил конкретна непријателска дејност и не извршил шпионска дејност во полза на капиталистичкото разузнавање, Шанданов на 18. март 1954 година бил конечно слободен од бугарските затвори и логори. Заради својата антифашистичка дејност, пред и за време на Втората светска војна, како и времето поминато во концентрациските логори во Бугарија, од 8. октомври 1949 до 20. март 1954 година, за противнародна дејност, Шанданов со решение на Централниот комитет на Бугарската комунистичка партија, од 25. февруари 1958 година, добил народна пензија. Умрел на 15. октомври 1971 година во Софија. Со својата богата револуционерна дејност и искуството, Петар Шанданов не израсна само како борец од првите борбени редови на ВМРО, туку и како лидер, идеолог, политичар, обштественик, македонски активист и пратеник. До крајот на својата револуционерна дејност, Шанданов живее на работ на екзистенцијата. Никогаш не располагал со големи средства. Ако го располагал со парите од организацијата, ги трошел отчетно, на прво место западнатите другари, револуционери и нивните семејства, кои останале без извор за издржување. Во врска со решавањето на македонското политичко, државно и национално прашање, Шанданов не го крие својот идеал. Обединување на македонските револуционерни сили, ослободување и обединување на Македонија и создавање самостојна македонска држава. Македонската идеологија од комунистички позиции, Шанданов ја толкува на следниот начин. Не го сваќам македонското движење само како чисто социјално, туку како широко национално движење, и мислам дека под знамето на македонската револуција може да се засолнат носители на сите можни социјални и национални идеи, доволно е нивната дејност да се совпаѓа со програмата и стремежите на македонското ослободително движење. Тој накрая живота си така стоеше и така и казваше, цялата борба беше, казва, за нищо. Те просто, казва, продадоха Македония. Това му беха думите. Много. А цялата борба, казва, и всички жертви бяха направени. Thank you.
тиш душо, дойди, дойди, душо моя, леви вода донеси, само не мой душо, не плачи, не мой не жали, само не мой душо. Душо остани.